Почитувани граѓани, неспособната власт во заминување денови врши нов арач на малите и средните предпријатија. Власта бара од сите правни субјекти кои што мора да воведат GPRS фискални каси, да плаќаат нова давачка од 60 евра за воспоставување на некаква GPRS врска, која што не треба да чини ништо. Целта на власта е да извлече над 12 милиони евра од предпријатијата, за да може да ги пополнува своите буџетски дупки за нови барокни фасади и панорамски тркала од 18 милиони евра. Ете колку оваа власт се грижи за домашните предпријатија. Прво, им наметна трошоци и обврска да имаат 2 GPRS фискални каси, потоа измисли казни од по 3000 евра за непоседување на вакви каси, а сега неуспешноста на спроведувањето на ваквите апсурдни мерки ќе го наплаќа со дополнителни 60 евра. Нови 60 евра за ново ништо. Овој проект е уште еден во низата промашени проекти на власта во заминување, сличен на оне со воведувањето на така наречените патриотски противуставни фискални каси. Проектот украде милиони евра од малите и средните предпријатија, не се спроведе и никогаш не ги врати парите назад. Фактот што во септември оваа година Управата за јавни приходи има најмала наплата на ДДВ во последните неколку години, покажува дека оваа власт со ваквите трошоци кои што им ги наметнува на предпријатијата само стимулира сива економија и затворање на предпријатија. Овој грабеж на малите и средните предпријатија мора да престане. Визијата за Македонија донесува слободни граѓани и слободен развој на малите и средните предпријатија. Социјалдемократскиот сојуз во визијата за Македонија предвидува дека ќе ги преиспита договорите со овие компании, ќе укине ваквата обврска на имателите на фискални каси и евентуалниот реален трошок, за тоа ќе го подмирува од буџетот на Републиката. Исто така, предпријатијата ќе ги ослободиме од плаќање на апсурдни казни и давачки, ќе ја зголемиме наплатата на ДДВ и секој граѓанин ќе има можност да поврати 15% од вкупниот ДДВ што го исплатил на државата во текот на една фискална година. Социјалдемократскиот сојуз само со овие мерки ќе им остави на малите и средните предпријатија неколку десетици милиони евра кои тие ќе можат да ги користат за нови инвестиции, за отворање на нови работни места. Ви благодарам.